Во текот на годините, речиси секој човек барем еднаш посакал да отпочне свој бизнис, но за да се направи првиот чекор потребна е елиминација на стравот, желба, верба, храброст и финансиски средства, кои не сите ги имаат. Но и покрај тоа, секој што има добра бизнис идеја треба да ризикува и да се потруди да ја реализира. Една од храбрите личности која се осмели да отвори свој бизнис е младата битолчанка Маја Доневска, која благодарение на мерките на Владата на Република Македонија отвори Центар за изучување странски јазици во Битола. Доневска преку проектот Кредитирање на млади лица со грант во висина од 7000 евра, својот бизнис го започна во септември 2015 година. Вели дека е среќна што заинтересираноста за изучување на странски јазици е голема, заради што вработила уште две професорки. Знаеме дека на секој човек или на секој млад, барем човек како нас, желба му е да го работи она што го сака. Може би имаме голем дел на причини кои не можеме да го исполниме тоа нешто. Меѓутоа, знам дека финансиските причини може би се најосновниот проблем за тоа, па затоа можам да кажам дека ваквиот проект за самовработување би бил една добра шанса да успееме понатаму ние младите. Јас, еве, овој Центар за странски јазици го отворив со помош на тие финансиски средства. Да речем, доживеавме доста голем успех. Сега сум работодавач, веќе вработив уште двајца професори. Планираме и се надеваме дека ќе успееме уште да бидеме поуспешни понатаму. Доневска вели дека упорноста и трудолюбивоста се исплатуваат и затоа им порачува на младите да го следат својот сон и да ги искористат мерките кои ги нуди владата. Би сакала да ги охрабрам сите останати, значи, млади луѓе, претежно тие до 29 годишна возраст, да си го искористат овој проект за самовработување, да ги искористат ваквите финансиски средства, бидејќи вреди да се проба и се надевам дека и тие ќе имаат еден ден свои успешни проекти, како што доживеав јас. Државата продолжува со најразлични мерки да им помага и да ги охрабрува младите лица да отпочнат свој бизнис. Тука се мерките за самовработување со доделување на грантови за отпочнување на бизнис, кредитирање на млади лица, проектот Македонија вработува, а исто така се организираат најразлични обуки и слично. Битолчанката Маја Доневска е една од многуте успешни приказни која благодарение на мерките на Владата на Република Македонија го живее својот сон.